Променливите временски услови што го следеа целиот период на вегетацијата, но и самиот старт на жетвата, не ги попречија земјоделците од Кочанскиот регион да ги започнат жетвените активности на есенските жита. Земјоделската механизација веќе влезена во нивите и се собираат првите количини јачмен од овогодишната реколта. На почетокот од жетвата, добиените количини по хектар се нешто пониски од просекот на останатите житородни региони во државата, па дури и во споредба со минатата година. Според ожнеаните количини досега, приносот на јачменот се движи над 4500 килограми од хектар, од што земјоделците се релативно задоволни, но велат дека ќе чекаат да видат што ќе остварат до крајот на жетвата. Во текот на вегетацијата правеле неопходна прихрана на житото, но искуството покажало дека во изминатите години имало за десетина одсто поголеми приноси од годинава. За една недела се очекува да започне и жетвата на пченицата, а според првичните согледувања и кај неа, како и кај јачменот, најверојатно ќе се добијат нешто послаби приноси во споредба со лани. Земјоделците велат дека причина за тоа е што во текот на мај, токму во периодот на завршната вегетација на житото, немало доволни количини врнежи за да се наполни зрното. Најмногу од површините во Кочанскиот регион, околу 3000 хектари, се под јачмен, а 2800 со пченица. Останатите околу 1000 хектари беа засејани со пченка, а 80 хектари со рж. Околу три четвртини од засејаното е во индивидуалниот сектор, а остатокот е на земјиште во сопственост на земјоделските претпријатија.